Најавите за престојна тешка зима во економска, енергетска и евентуално здравствена криза, нашата загриженост е поврзана со тоа како нашите сограѓани ќе се справат со предизвикот. Прашањето е што презема Општина Струмица во поглед на престојните тешки денови и дали има посебен план и идеја за евентуално надминување на предизвиците. Во услови на најавена престојна криза, ние се сведоци дека Општина Струмица планира да вработи 36 нови советници затоа што им се зголемил обемот на работа на постојни. Гледаме дека се предвидени и повеќе од 100 нови вработувања во комуналното предпријатие, кое и така поради долгогодишно лошо менеджирање е доведено пред банкрот. И сега фактурира вода во износ од 23 милиони денари на Општина Струмица. Потоа гледаме и нови задолжувања за промешената инвестиција канал на Крушевска република. Но никаде не гледаме некој посебен план и програма за надминување на идните проблеми. Ребалансот на буџетот покажува дека за локален економски развој предвидени се тековни оперативни расходи од 14%, додека пак под ставката други тековни расходи имаме реализација на 68%. Ама за капитални инвестиции нема ништо. Се направи ребаланс на буџетот не заради кризата, туку заради исправање на погрешно менеджирање. Или, поедноставно кажано, нема предвидено ништо за развој, односно нема помош за стопанството и граѓаните во поглед на предизвиците на деновите што ни престојат. Во иднина, од Општината ќе бараме да инвестира повеќе во помош на граѓаните, да има повеќе капитални инвестиции заради стопанството, стратегија за логичен, локален, економски развој и поддршка на одредени категории на граѓани и поголема отчетност наместо парите да се одливаат под ставка раст. Затоа, ја повикуваме Општина Струмица да направи посебен штаб или посебно тело и да создаде мерки и идеи со кои ќе им овозможи на одредени категории со граѓани да ја поминат најавената тешка зима. Ви благодарам.